Добре дојдовте на нашата конференција, нарече која ја нарековме 10 дена техничка влада. Како што знаете, Цивил спроведува долгорочен мониторинг на политичките и изборните процеси во земјата веќе од 2008 година. Како и во претходните години, по пржинскиот договор, дел од мониторингот на Цивил е следење на работата на техничката влада, чиј состав беше изгласан во парламентот на 28 јануари. Јас ке ви ги представам точките на мониторингот кој Цивил го спроведе, а потоа Џабир Дерала ќе ви ги представи наодите од тој мониторинг. Значи, Цивил спроведе мониторинг во повеќе области, од кои за првата пресконференција ќе издвоиме дезинформација и пропаганда поврзани со функционирање на техничката влада, главни пропагандни наративи во првите 10 дена од техничката влада, постапување на функционерите на техничката влада во контекст на доброто владење, одговорноста и транспарентноста. Да напоменам дека ова е првата пресконференција, веќе навлегуваме нели во предизборен период. Сега ќе го поканам господинот Џабир Дерала да ги сподели со вас наодите од нашиот мониторинг. Повели Џабир. Благодарам Диана, благодарам за присуството и на колешките и колегите. Денеска се надевам дека овие информации ќе бидат интересни за вас и за вашата понатамошна работа, а се разбира на интересни ќе бидат за членовите на мониторинг тимот на Цивил, кои, како што каже колешката Диана, проведуваат долгорочен мониторинг, меѓутоа денешниот фокус е, како што кажавме, 10 дена техничка влада. Главна одлика на политичките кампањи во периодот од 28 јануари, кога беше изгласана техничката влада, до 7 февруари се дезинформациите и говорот на омразата, кои се дел од настапот на дел од политичките ентитети во земјата, и тие ги користат дезинформациите и говорот на омразата како орудие во за постигнување предност пред политичките ривали. Јавниот простор е практично под пороен дожд од сообщенија во кои нема предлози, вистински реални предлози за политички програми и проекти, барем кај еден дел од политичките ентитети за кои зборуваме и кои ги наблюдуваме. Туку тоа е говор во кој има чисти јавни дискредитации без простор за политички диалог и надпревар на идеи. Да видиме неколку илустративни, доста илустративни примери за тоа како изгледаат првите 10 дена од техничката влада. Ќе започнеме со дезинформацијата за средбата Мицкоски Таравари. Таа се појави во медиумите, во дел од медиумите само 2 дена по формирањето на техничката влада и беше објавена како дезинформација, односно беше објавена дезинформација дека имало средба меѓу лидерот на Алијансата за албанците доктор Арбен Таравари и лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски во Белата палата. Таква средба немало. Премиерот на техничката влада Талат Џафери е мета на дезинформации. Исто така, илустративен пример за тоа како се шират дезинформациите и кои наративи ги придружуваат е дезинформацијата поврзана со посетата на техничкиот премиер Талат Џафери на селото Форино на 30 јануари. На 1 февруари, два дена подоцна, беше лансиран видеоматериал кој содржи аудио со извиците Илинида, Чемерија, Косово. Се работи за манипулирано видео, како што и дел од вистиномерите го утврдија, и мониторингот на Цивил, а се работи за извици кои не се од пречекот на техничкиот премиер, туку се дополнително додадени, умонтирани во видеото. Тоа е дезинформација. Понижувачки однос кон вработените во МВР се гледа во тоа, во нотацијата на Цивил, дека
како и за време на претходните парламентарни избори во 2020 година, дел од ново назначените министри во техничката влада ја користат својата нова позиција за да водат политичка кампања која не е дел од нивната функција. Инспекцијата од наводници на матичните служби при МВР, снимена на видео и објавена во медиумите и на социјалните мрежи, каде што службениците се ставени во подредена и понижувачка позиција, не се дел од демократски амбиент, ниту од процес соодветен на мандатот на техничката влада. Следи една информација која допрва мониторинг тимот и аналитичарите ќе ја потврдат уште еднаш или ќе донесат нови детали во текот на денешниот ден. Се работи за тоа дека Цивил дојде до информации дека ново назначениот технички министер за внатрешни работи за само неколку дена повлекол 16 вработени во Министерството и две лица ангажирани од надвор на позиции во својот кабинет, советници најверојатно. Тоа е крајно невообичаено, особено ако се има предвид дека мандатот на министерот, а со тоа и на советниците, е само 100 дена, а особено ако се има предвид дека исто така министерот за внатрешни работи во редовниот состав имаше се насе 6 советници, вклучувајќи го и шефот на неговиот кабинет. Гледаме формирање на еден мега кабинет кој е чудно и е мистериозно како ќе функционира во наредните денови и недели, бидејќи се работи сепак за краток временски период. Се разбира допрва треба да ги провериме овие информации во врска со ова Цивил упати прашање до МВР и до кабинетот на техничкиот министер за внатрешни работи уште во текот на вчерашниот ден, но до почетокот на оваа пресконференција одговор нема. На крајот да заклучиме, општо земено според наодите на мониторингот на Цивил, како и на аналитичарите кои работат во состав на организацијата, се бележи дека 10-те дена на техничката влада ги карактеризира дискредитирачки тон во јавната комуникација, исполнет со низа лажни наративи, дезинформации, меѓутоа и национализам и подпалувачка реторика. Проевропската ориентација не се напаѓа директно, но пораките во јавната комуникација упатуваат дека во земјата има две остро спротивставени политички групации. Дел од политичките ентитети, иако не се секогаш директно во своите настапи, не се секогаш директно насочени против евроатлантските интеграции на земјата, својата јасна антизападна ориентација ја манифестираат преку континуираните дискредитирачки наративи и ревизионизмот на стратешките важни одлуки и процеси кои ја поддржуваат евроатлантската ориентација на државата. Што се однесува до измените во изборниот законник, Цивил беше многу активно вклучен во работната група за изборни измени, што ја формира Министерството за правда. Тоа е редовна ситуација во која Цивил учествува во овие работни групи со години наназад, во сите состави на владата. И документот, сакаме да информираме јавноста, дека документот со измените во изборниот законник од страна на работната група беше завршен во ноември 2023 година, но тие се уште не се изгласани во парламентот. Според препораките на ОДИХР, како и препораките на релевантни домашни организации во земјата, измени во изборниот законник може да се прават најдоцна 6 месеци пред изборите, пред одржувањето на изборите. Работната група која спомнав го испочитува рокот, политичките партии го пробија рокот. Со ова ја завршуваме нашата прва пресконференција во низата од пресконференции кои ќе известуваат за мониторингот на Цивил за работата на техничката влада, а се разбира во меѓувреме ќе биде подготвен и сеопфатен извештај од мониторингот на Цивил во изборен контекст.
Ви благодарам на сите што не следевте денеска, како што кажа и Џабир во иднина, значи во следниот, во наредниот период ќе се гледаме малку почесто, бидејќи како што знаеме е и пред изборен период и како што гледаме веќе станува интересно. Ви благодарам уште еднаш, се гледаме веќе наредните денови. Благодарам, Џабир. Благодарам јас.